да се почитуваме, бидејќи религијата за мене не е во црква, е во секојдневието, во љубовта, во почитувањето на постарите луѓе, на децата, на едукација и на добро соседство со сите. Мислам дека тајната е во љубовта. Воедно и бадниковото дрво мене ми е лично и многу драго, воопшто тој христијански символ, затоа што, еве, пред да дојам вамо, видов и една моја слика која работе пред 2-3 години, кога гледам и на нејзе сум ставил бадниково гранче, но не од овој бадников. Тоа е бадников, предзнак е тоа. Да, видиш, тоа пред 3 години, но не беше овај бадниково гранче од овој бадников лист, ние што го знаеме, тоа беше од македонскиот цер, тоа е малце по-елегантен, да кажеме. Побаравте наша поддршка за да заедно ги организираме бадникарските денови. Мене ми представа особено задоволство и чест што можам заедно со вас да придонесам колку што може овој настан да продолжи како традиција.